Ние 12 и пол години максимално имаме соработка со сите овие здруженија и сѐ она што сме договорале во најголем дел и сме го исполниле како локална самоуправа. Морам да нагласам дека резултат на оваа локална самоуправа, сите овие лица и другите лица со посебни потреби и невладини организации кои ги застапуваат и имаат документ за одреден инвалидитет се ослободени од плаќањето и превозот, односно од јавниот градски превоз до сега, а исто така се обезбедени и паркинзи бесплатни за сите овие лица во целиот овој период. Овој проект на локалната самоуправа и понатаму ќе продолжи, значи бесплатен јавен превоз, бесплатен паркинг. Исто така во иднина ќе продолжиме, иако Прилеп доби награда на ниво на Македонија како најпристапна општина за инвалидизирани лица од Европската Унија, ние и понатаму ќе продолжиме да го зачуваме приматот на град најдостапен и најпристапен за сите овие категории лица кои што ги спомнав претходно. Ќе продолжиме со изградба на пристапи и пристапни рампи, јавните институции, сите јавни објекти, да не речеме најголем број од градот веќе го има тоа, меѓутоа и до сите оние проекти кои ги реализира локалната самоуправа, како што се плоштади, тоа го реализиравме веќе со градскиот плоштад, исто така парковите, парковски површини, градинки, училишта, сѐ она што е под ингеренција на локалната самоуправа. Во наредната програма ги решава голем број на раскрсници со кружни текови, меѓутоа, онаму каде што има потреба и каде што имаме семафори, сите овие стари семафори во иднина ќе бидат заменети со нови сигнални семафори. Имаме предвидено континуирано продолжено финансиска соработка и помош на сите овие здруженија. Финансиската помош ќе биде од различен аспект, а исто така ќе бидат предвидени и пет бесплатни електрични колички за инвалидизираните лица, набавка и на други препарати кои ќе му го олеснат и овозможат, ќе му овозможат да имаат полесен живот. Исто така, во соработка на локалната самоуправа со големиот број невладини организации кои се занимаваат со различна проблематика, се обезбедени и простори во просторот на старата општинска зграда, каде што непречено функционираат, се собираат, работат на различни проекти и се социјализираат сите овие лица. Општина Прилеп е една од најхуманите општини на ниво на Република Македонија. Овој примат ќе го продолжиме и понатаму во наредните 4 години, во наредниот четиригодишен мандат. Денеска на наше задоволство имавме посета од градоначалникот на град Прилеп. Сме задоволни со досегашната соработка нивна. Како што се изјасни и тој, сакам да кажам дека имаме уште проблеми за решавање и се надевам дека и понатаму ќе соработуваме како досега.